И меѓу богатите ќе има разлика во плаќањето данок на личен доход. Оние што заработуваат многу повеќе, ќе плаќаат и многу повеќе данок, за разлика од условно речено оние послабите кои едва ја надминале границата. Со помош на даночниот експерт Павле Гацов, пресметуваме за колкава плата или други приходи од труд над граничниот износ, колкав данок дополнително ќе се плаќа. За нето плата, на пример, која едната година ќе изнесува 89.000 денари, ќе се плаќа само првата стапка од 10%, и во тој случај данокот ќе биде 9.000 денари, но за плата од 100.000 денари граѓанинот ќе биде оданочен со вкупна сума од 11.415 денари. Многу поголем данок на државата ќе треба да и плати оној што месечно заработува 200.000 денари. Тој вкупно ќе биде оданочен со дури 33.366 денари или 9.000 денари по стапката од 10%, а преостанатата сума ќе му биде оданочена со 18% или ќе плати 24.366 денари. Оној пак што има среќа да заработува 5.000 евра месечно или 300.000 денари, на државата ќе треба да ѝ даде уште повисока сума данок, дури 55.317 денари. Доколку покрај од платата некој има и приливи од авторски хонорари кои варираат од месец во месец, УЈ пак ќе му пресмета колку данок тој ќе треба да доплати. Ако едно лице од повеќе исплатувачи добива доходи во текот на еден месец, самиот исплатувач иницијално кога го исплатува доход не знае дали тоа лице во текот на месец ќе собере 90.000, помалку или повеќе. Ако иницијално исплатувачот плати 90.000 и повеќе, ќе треба прогресивно да ги оданочи. Меѓутоа, ова лице може од други 4-5 места да остварува, не знам, авторски договор на дел и така натаму, по 30.000, да кажем. Во таков случај, иницијално се плаќа од исплатувачот само 10% персонален данок на доход, а овој граѓанин, на крајот од годината, кога ќе се соберат сите доходи по сите основи, ќе има, може би, да доплати персонален данок затоа што е поминал граничната линија од 1.080.000 денари. Во тој случај, овој граѓанин ќе добие решение од УЈП во кое ќе стои колку треба да доплати за данокот од личен доход. А може да има и спротивна ситуација на вашата трансакцијска сметка да легнат преплатените пари. Ако во текот на овој месец, заради посебни заслуги, добиете награда, плата од 250.000 денари, а сите следни месеци ви се 25.000 денари платата. Вие 25.000. Месецот кога имате 250, ќе платите прогресивен данок. Исплатувачот, фирмата ќе плати за вас. Кога ќе ги соберете, вие ќе бидете помалку од 1.080.000 денари. Управата мора да ви врати персонален данок. Дали државата двојно ќе ги даночи своите граѓани, еднаш со персоналец, друг пат со ДДВ? Секое физичко лице што има годишен приход над 1 милион денари влегува и во категоријата на ДДВ обврзник. Ова се различни видови даноци и во теоријата не се смета за двојно оданочување, вели Гацов. Сепак, за ДДВ се регистрираат лицата што остваруваат авторски хонорари и договори на дело, членства во управни одбори и надзорни одбори, како и закупнини. Во овие приливи не влегува само платата, а влегува дури и платениот персонален данок. Значи, може да се случи оној што платил 18% како ДДВ обврзник и плюс 18% како данок на личен доход да биде оданочен со 36%. Кај ДДВ-то, според мене, водењето на целиот процес од аспект на граѓаните не е добар. Значи, некако премолчено одеднаш со толкување, стари решенија што не се промените за запирка, се прифагат како се нови и за прв пат да влегуваат во сега. Прилично погодени со новите стапки од 15%, ќе бидат погодени и оние што земаат пари од кирии. Оние што плаќаа ефективна даношна стапка сега, 7,5%, затоа што имаше нормиран трошок 25%, во новото решение ќе плаќаат персонален 13,5%, тоа е зголемување од 80%. Данок од 15% ќе се плаќа и на каматите на штедните влогови од 2020 година, ако приходите од камата годишно надминале 15.000 денари. И како ги враќате назад во тоа?